сметниците на Ајбан може да изразат слободата, пошто сметниците нели сегогаш само најслободно се изразуваат, само децата и уметниците може да го сменат светот на реалноста. А за мене слободата значи се она што можам да го кажам слободно, да се изразам слободно на платно и да им го преноцам на нели на сите оние кои што сакаат да го разберат. Па цениги го фактот дека во 87 уметникот се запалил во Виена во име на уметноста, јас мислам дека уметникот буквално треба се да жртвува за да искаже слободата, за да го искаже својот збор и да искаже моќта на слободата. Бидејќи многу е битно да действуваме нели преку своите интенции за да создадеме креативност, меѓутоа таа креативност треба многу да е исцрпителна, компактна и да им покаже нешто нели на сите оние кои што сакаат да го разберат и уметничкото дело и слободата воедно. Така да мислам дека колегиве треба буквално се да дадат од себе за да допринесат нешто, за да се случи нешто и да се смени нешто. Така јас го разбирам нели како и настанот на кој што сум денеска. Мислам дека уметниците се навистина затворени пред се во стегите на политиката, каде штузите се имаат многу голем замав. И мислам дека веќе и замре он уметнички дух, каде што ние бевме авангарда. Авангардата скоро и да нема и да не постои. Јас, откако заврши факултет за ликовни уметности, веќе нема авангарда во Македонија. Така да мислам им препрачам на сите колеги похрабро, бидејќи нели како што викаат американците, sharing is caring. Така, ако ние се споделуваме чувства, емоции, нема да се грижиме и нема ни да пренесуваме. Мојата порака за караванот на слободата е само да продолжите понатаму, значи само да се движите кон скалата на позитивноста и да плените и да зрачите с убава и позитивна енергија. Толку сум исполнета и толку ми е драго што присуствувам на овој инвент и мислам дека баш сум срекна и сакам да бидат сите срекни и меѓутоа секогаш да разберат пораката на караванот, не да бидне само како забава. Слобода за мене значи да имаш свое право и да си свој, да можеш денеска да се изразиш на свој личен и едноставен, уникатен начин, без предрасуди и без критики од страна на денешново така наречено закоравено време. Па мислам дека треба пред се себе да се жртвува за да дојде до некој одредено ниво денеска, бидејќи е навистина тешко да се избориш во денешно време да бидеш она што навистина го сакаш и мислам дека е голема борба за да се достигне до тоа ниво. Мислам дека се, но мислам дека повеќе се кријат и дека немаат храброст да излезат и да го искажат своето мислење. Мојата порака е воопшто да се нема срам, туку сите да имаат храброст со кој што јас се изборив за да бидам овде денеска и да го изразат своето лично мислење. Што за тебе значи слобода? За мене најкратко речено слобода значи да немаш страв да си тоа што си и да го искажеш тоа што си. А дали уметникот треба да жртвува нешто за слободата? Секако дека да, сите, не само уметниците, но кога сме кај нив, мислам дека треба да го дадваат тоа што го имат во себе, преку својата форма на изведување, дали поезија или сликање или друго нешто, и треба да го тоа да биде во улога на постигнување на слободата во општеството. Мислам дека да, не би рекол дека не, но дека секогаш може повеќе да. Која е твојата порака за караваната на слободата? Само да продолжувате, бидете цврсти, бидете силни и ве поддржуваме. Благодарам, браво. Лирија, për mua do thot, t'kesh drejten bësh gjithë shka që dëshiron këtë vend, do një ndër, apo ndër një veprim, apo t'uash gjithë shka që dëshiron t'uash gjithë ndër. A dali smite që kumetnicit e së dovolë në mshisme në aktivit? Mendoj që duhet marrë pjesë gjdo qytetonë, se aktivitet ose të pak të në profitoj nga këto aktivitete, edhe të marrë ndër një mesaj dhurë. Koja të vajta poraka za karavanat në slobodata? Mendoj që ky projekt apo ky program ndihmon shumë njerëzve dhe u jep një mesazh duhur. Dhe për mua ndikoi shumë që të shprehë një mesazh drejt qytetarëve të Kumanovës ose gjithë Maqedonisë, që të jenë të lirë të veprojnë ashtu siç duhet. Kaq.